15! Цвеќе за прекрасната дама. Кај ти е цвеќето, бе? Глуп. А кај е прекрасната дама, бе? Цуцо. Абе, жено, не се научи, не се научи, бе. Абе, жено, бе, не се научи, не се научи, баш да почнуваш. Доста, бе. Доста, бе. Зашто? Пијаничиште едно. Види се на што личиш. Погледни се, бре, на што личиш. Криво закопчан, разместен, пијан, гнесен. Туј, бре. Многу фин човек сум ја. Многу. Никад на рожени маш така да не Доста. Зборуваш. Кај беше до сега? Право да ти кажам, на гробишта, бе. Да не умрел некој? Види, ја бе таму едно 4-5 сата, да ти кажам, сите се мртви. Еден нема жив. Еден. Добро, бре. Мал ти е градов? Кај по кафани одиш, пиеш, лјокаш по улици, те гледаат комши, ми се смеат позади грб, ме брукаш, до таму стигна да одиш, бе, до гробишта? Слушај, сега многу пак иста песна. Ва моите се пијаниците, се опивате по кафениња. Тоа се моја работа, јас кај си одам и со другарите си одам и шо. Е, чим си е твоја работа, јас од тебе ќе се разведам. Е, пуфка. Ти толку ме сакаш мене, што нас може само смртта да не раздели. Ти не си свесна. Каква смрт, бе? Абе, јас, мене утре око нема да ми трепне. Абе, Сабајле станувам и одам да си се разведам. Абе, јас ти кажувам, те, нас може само смртта да не раздели, ништо друго. Абе, што ти е на тебе? Знаеш како ќе се разведам од тебе? Како еден и еден два. Е, така да знаеш. Утре сабајле станувам право кај адвокатот и се разведам. Ти мене ме обожаваш, бе. Бе, ти кај дека можеш ти да живееш без мене? Абе, ја ти викам, нас само смрт може да раздели, ништо друго. Е, сакаш да видиш дека може? Јас утре ќе се разведам од тебе. Јас веќе не можам, ти мене нервите ми ги скина. И јас утре ќе се разведам од тебе, бе. Ти реков јас, само смртта може да не разделе. Кога не веруеш. К15!